ли знаете што се дезинформации и колку се застапени кај нас? Знам, дезинформации има многу. Медиумите поделени. Едни на ваму, други на таму. Да, а што се дезинформации, знаете ли? Дезинформации кога даваш погрешна информација, односно непроверена. А што треба после да се провери, некоја се демантира, некоја што станува така. И има дезинформации. Дезинформации, кога не е уреден простор законски за порталите, секако ќе има дезинформации, бидејќи не може да се превземе никаква санкција против нив. И тие се најголемиот проблем во моментот за ширење дезинформација. А што се дезинформации? Да. Кај нас само дезинформации? Не знам колку се застапени од нас, кај нас. Дезинформации се, не знам, лажни вести, лажни новости, неинформирани луѓе што шират работи што ги слушнаа, што не ги проверила. Така, имаме ли филтер изградено како народ за тоа што да процениме што е информација, што е дезинформација? Мислам дека многу луѓе немаат. Што се дезинформации? Дезинформации се, како да кажам, погрешни патувања. Погрешни патувања. Многу има. Во последно време сега многу има. Што да ви кажам, деца златни? Што да ви кажам? Тоа е тоа. Некако се оди на, како да ви кажам, на лажење, на дезинформација, на не можам да опишам како нешто се дешава. Па секоја нитосна информација е дезинформација и во денешно време на интернет, навистина сме бомбардирани со дезинформации од сите страни. И токму затоа мислам дека треба со доза на резерва да ги примаме информациите кои што доаѓаат до нас, информации во наводните мелици, додека не провериме дали се навистина точни или не. Верувам дека современиот човек има филтер за информации и дезинформации. Мислам дека веќе сите се навикнавме и се научивме да проверуваме, да црпеме информации од различни извори на информирање од различни медиуми, што ни помага нели како да ги искристализираме тие информации до кои што сме дошле и на одредени да им веруваме, да ги прифатиме како точни обективни, оние што не ни се нели сигурни, да ги третираме како дезинформации. Сега знаете што е дезинформација? Дека сте лажени во очи и ти го слушаш, слепо му веруваш. Кој ќе ги враќа овие 2 милиарди долари? Вие?